Од централната власт и поединци од раководни позиции бевме напаѓани дека сме ги злоупотребувале институциите во пресрет на локалните избори. Но лажните претставувања за нас ги натера да ги прават истите работи против кои сите заедно сме се бореле во минатото. Со докази излеговме во јавноста дека централната власт и поединци од раководни позиции вршат злоупотреба на својата позиција, испраќаат СМС пораки и вршат притисок на вработени во државните институции за да доставуваат луѓето списоци со 10 до 15 гласачи. Министерството за внатрешни работи е злоупотребено од поединци од СДСМ, кои оваа државна институција ја злоупотребуваат за личен рејтинг и победа на локалните избори. Министерот на оваа институција бара професионално работење кое не се базира на политика, но реалноста е дека вработените ги користи за партиски цели. Целиот овој изминат период не знаеме всушност кој е кандидатот за градоначалник на општина Куманово. Дали тоа е Оливер Илиевски или Оливер Спасовски. Затоа што и двајцата заедно одат скоро на сите активности. Спасовски зборува како кандидат за градоначалник, а Оливер Илиевски аплаудира.